Значи, моментално, друштво, на интернет постојат милион работи што може да ве зезнат. На пример, мене AI во последно време ми го мати филмот. Имав јас еден период кога со денови мислев дека папата носи Баленсиага, ти текнува? Ја видов фотката, да. Облечен, пафер џакет во бело, скоцкан, среден и ќе си речеш, нели, папата? Италија, high fashion, можно, знаеш, работите се менуваат, не можеш да предвидиш што ќе се случи, кој во што ќе се дотера. Живеав така во заблуда неколку дена, после сватив дека нема везе. AI, чисто AI. Затоа, друштво, секогаш се да си проверите сами, ако сами не си проверите, никој нема да ви каже: „Еј, здраво, тоа е фејк.“ Сами проверувајте си се, зашто има милион алатки со кои што може да се манипулираат вестите. Да, види, јас пак, на пример, имав една фотка на Facebook што ја видов. Наводно, премиерата на филмот Опенхајмер е преместена, бидејќи се плашат дека Барби ќе им ги земе парите ако ги објават двата филма во исти ден. И ова беше расширено на многу страни на Facebook, на фан пејџови, па не знам, дури и некои светски медиуми пишува, како факт го објавија. Пробав да најдам дали е вистина некоја, дали има некаква потврда дека ова стварно ќе се случи и реално два-три дена можеби немаше официјална вест, се додека од студиото не потврдија, значи, дечки, на исти ден ќе биде премиерата, нема никакви промени, тоа е фейк нјус што сте го виделе по Facebook, така да не знам. Можеби ова не е некоја информација која што може да ви влијае на животот, меѓутоа има мал милион на вакви фейк нјус кои што сакаат да ве изманипулираат, без разлика дали станува збор тоа за некоја политичка цел или некоја друга.